Порше во 1975-та го шокираше светот кога болид за Ле Ман преработи за легална употреба на патиштата. Тогаш на барање на претседателот на дистилеријата Мартини, Грегорио Роси ди Монтерела, беше преработен болидот на 917 со број на шасија 30. Возилото според законот доби ретровизори, трепкачи, сирена, резервно тркало и придушувач во издувниот систем, но до душа остана чистокрвен тркачки болид. Затоа и никој во Европа не се осмелуваше да му издаде хомологација, пошто грофот Роси го однесе преку океанот и го регистрираше во Алабама. Возилото и денес е во возна состојба и во сопственост на семејството Роси. Сега историјата се повторува. Компанијата од Цуфенхаузен ќе го направи истото со болидот 963. Како, ќе дознаеме идниот месец.